се наоѓам во средиштето на прекрасна изложба која што ја организира Институтот за македонска литература. Ке се надоврзам на мојата соговорничка, професор доктор Маја Јакимовска-Стушик, навистина едва и дојде поради сообраќајниот метеж во Скопје, само што пристигна, навистина, ќе кажеме добро утро. Се наоѓаме половина час пред почетокот на меѓународната конференција Европската рута на светите Кирил и Методи во културното наследство на Скопје и Скопско. Нема јас да должам многу да ни кажете, ова е организирано и од Советот на Европа од минатата година проект, колку учесници и навистина од ова изложба што можевме да ја погледнеме и рутата на нашите просветители. Што се ке се случува денеска? Па најнапред добро утро. Би сакала само да напоменам дека на еден ваков проект се работи веќе повеќе години, иако Институтот за македонска литература и официјално е членка на програмата на Совет за Европа, Европската културна рута на светите Кирил и Методи, која што е дел од програмата на сите културни рути. Оваа година ние стартуваме и со научниот проект, конференција, именувана како Европската културна рута во културното наследство на Скопје и на Скопско. Што значи тоа за нас, и како за институција, меѓутоа и како за земја? Значи, самиот Советот на Европа поседува проекти за 47 рути, со 47 земји, со 38 рути, а Македонија влегува во системот на културните рути на Советот на Европа од 2022-та званично и официјално, што значи еден ваков проект кога е под покровителство на Советот на Европа и има лиценца, тоа е знак за извонредност. На тој начин, значи, се подготвуваат и сите овие проекти преку изложби, проекции, преку конференции научни, понатаму целиот оној пропратен материјал кој што означува изготвување на брошури, изготвување на одредени пропагандни материјали кои што би афирмирале почвата на Македонија, еве во случајот ние сме членка веќе на таа рута на Кирил и Методи кои што практично и влегуваме како дел од тоа големо европско семејство. Колку учесници ќе има или како подпрашање ќе имаме или учесници од целосната рута на нашите Кирил и Методи? Да, значи, идејата со едни вакви рути е поврзување на богатото, разнолико културно наследство на европските земји и при тоа да го издигнеме она локалното, националното во една поопшта мрежа на споделени искуства и на размени на културни вредности. Во случајот Кирил и Методи обединуваат многу земји, пред се сите словенски земји не обединуваат во едно големо семејство. И идејата со еден ваков проект е како тоа семејство, па повторно од една национална платформа, да го универзализираме и да го прикажеме пред европските, да кажам, заинтересирани страни, институции, поединци кои што би дошли и би го виделе наследството на Македонија во однос на Кирило-Методиевското културно наследство. Морам да кажам дека е раскошно она што можеме само како примери да ги видиме од фотографиите. Да. Верувам дека ова е еден мал број на фотографии, меѓутоа еве нешто што можам да видам во Света Софија, Истанбул и ова зад нас, нешто што мене ми посебен белег ми да. Тоа е главното место на Свети Кирил Филозоф во Рим, во црквата Сан Клементе. Да, и тука е... И ова е најстариот портрет, практично на Свети Кирил Филозоф, вториот најстар во светот е во црквата Света Софија во Охрид. Така. Затоа имаме и што да понудиме како терен и како Македонија во поглед на артефакти, на споменици, на фреско живопис, на представи, затоа што култот на светите Кирил и Методи е многу силно изразен во Македонија, благодарение на светите Климент и Наум Охридски. Ме прашавте и за гостите, многу е важно да кажеме кој се членува во Европската рута на светите Кирил и Методи од земјите. Прво тука би ги споменала Словачка и Чешка,
Италија, Словенија, Унгарија, Хрватска, Бугарија, Македонија и Грција. Значи, гледаме дека сме во една навистина репрезентативна, да кажам, група на земји кои што секој на свој начин ќе го пласира своето место во општата рамка, во општата мрежа, ама и ќе го издвои она што е најзначајно од својата земја. Ние го избравме Скопје како регион, има навистина и Скопје многу што да понуди во поглед на Кирило Методиевското наследство, Универзитетот Свети Кирил и Методи пред се неслучајно и го носи името на големите патрони, се словенските просветители, светите Кирил и Методи, ама градот Скопје исто така изобилува и со едно рано христијанско наследство, дури и од времето на светите Кирил и Методи, бидејќи во поновите истражувања на Скопската тврдина Кале и во амфитеатарот кај Скупи се пронајдени остатоци и од словенска населба, која што користела букви, оние кирило-методиевските глаголични букви, кои што се пронајдени на одредени и керамички предмети. Со сама на крај, во 10 часот почнувате, дали од отворен тип конференцијата? Секако, би сакале еве и да ја поканиме и македонската поширока јавност, кој сака да се придружи. Ние сме во просториите на Институтот за македонска литература и на Институтот за македонски јазик, па повелете да чуете дел од излагањата на нашите гости кои што доаѓаат од Чешка, Словачка и од Бугарија. Овие излагања потоа ќе бидат во пишана форма? Се разбира, секогаш се трудиме тие да излезат во една специализирана едиција, можеби во еден зборник наредната година. Ви благодарам за директното вклучување во утринската програма. Верувам дека навистина ќе имате плодна и научна, како велиме, една убава конференција, каде што ќе произлезат многу записи, многу буквално зборници, брошури и се она што понатаму, како што и предходно кажавте, ќе потикнат многу креативни работи, бидејќи навистина ова културно наследство што ни го оставиле Свети Кирил и Методи е од светски размери. Ние се надеваме само интересот што ќе го побудиме да предизвика една размена на културен план и многу гости од повеќе земји во Европа кои што би дошле и би го погледале културното наследство на светите Кирил и Методи на македонско тло во Македонија. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Студио.